Недоволната грижа може да остави трајни последици на дел од културното наследство, како историските споменици и археолошки локалитети во Охрид. Министерот за култура Лјутков, кој два дена врши увид, обиколувајќи ги нашите знаменитости, заклучни дека се во очајна состојба. Заливот на Коските, кој на републичко ниво е на второ место по приходите кои ги остварува и е најпосетуваниот локалитет во Охрид, е целосно запуштен. За жал, констатацијата е дека на сите, дека целиот музенски комплекс изгледа доста запуштено и неодржувано, што делува многу недолично за сите посетители. Овој музеј во изминатиот период, како што гледате, бил целосно заборавен од претходната власт, не е вложен ниту еден денар за негово одржување. Низ годините овој комплекс заработувал доста средства, но тие не биле користени за ништо. Треба да се утврди каде оделе тие пари или ако се акумулирале, зашто се трошеле. Ова го наметнува прашањето како се дозволило овој локалитет да пропадне до таа мера. Понекогаш не се во прашање можда ни парите, него лошото менаџирење и подршката од повисоките инстанции. Колку пари, толку музика. Целосна санација на комплексот не била направена, туку само тековни интервенции со малкуте средства кои им били на располагање. Разочарувачки е впечатокот дека во ваква лоша состојба е и Плаошник. Ситуацијата овде е очајна на сите места каде што бевме и морам да кажам дека во изминативе 7 години, слободно за жал можам да кажам дека нашето културно наследство е тотално загрозено, дека воопшто немало никаква грижа, не се одвојувале никакви финансиски средства и е доведена до една очајна состојба, оставена на забот на времето. Градежните активности на Плаошник мора да продолжат што е можно побргу, од причина што објектите веќе почнуваат да се оштетуваат, рече Лјутков, потенцирајќи дека културата мора да стане профитабилна и државата да има економски бенефит од неа. Со развој на културниот туризам, културата може да стане важна стопанска гранка во Македонија.